Со должна почит и благодарам за репликата, меѓутоа не може да ве извади во реплика ако ги заменете тезите. Прво, почитувана пратеничка, вие сте власт. Ваша е владата. Ваши се министрите за финансии. Вие сте власт. Жал ми е ако не го знаете тоа. Вие носите штетни закони во ова собрание. Вие го предложивте законот. Не го предложив јас. Значи, вие наместо да носите закон за регулирање на коцкањето, вие носите закон за инсталирање на нови играчи во бизнисот со коцкање. Ништо друго. И тука завршува целата прикаска. Се што ќе кажете е демагогија. Благодарам. Дајте да го видиме тој нов закон, па ќе збориме. Вие ни понудивте што? Интернет коцкање, да, се коцкат на хемија, за жал. И што ни понудувате? Промена на условите, нови правила за да влезат нови играчи во облажовалници, коцкарници, игри на среќа и така натаму. Тоа сте вие, не сме ние. Благодарам.